Почитувани, вчера јавноста можеше да чуе во судско сведочење како незаконски биле издавани 500 лични карти на лица од Ресен и Преспа на адреси во општина Центар за да гласаат за ВМРО-ДПМНЕ. Јавноста вчера слушна и за заканите и притисоците од функционери на ВМРО-ДПМНЕ врз вработени во МВР. Тоа е начинот на делување на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е понудата на Христијан Мицкоски за обнова на режимот, за обнова на насилството и изборните измами. Ништо не е сменето во опозициската партија. Главен сојузник на Христијан Мицкоски и коалициски партнер е Стевчо Јакимовски, поранешен градоначалник на општина Карпош. Јакимовски е обвинет за злоупотреба на службената положба и овластувања, со што се сомничи дека ја оштетил општина Карпош за повеќе од 230.000 евра. Се потврдува дека коалицијата на Мицкоски е коалиција за обнова на криминалот, на злоупотребите, на заканите и притисоците. Луксузниот бел дворец зад мене е седиштето на криминалот, корупцијата и изборните измами. Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ сакаат само обнова на режимот, за повторно да ги злоупотребуваат институциите, да градат бесправно, да вршат притисоци и закани врз граѓаните. Тоа граѓаните нема да го дозволат. На 12 април тие повторно ќе ги поразат деструктивните политики на ВМРО-ДПМНЕ и ќе потврдат дека државата е на прав пат. Ви благодарам.